Секако дека постои правилен начин на вежбање, особено исто кога се работи вежбање со тежини. Ако си почетник, значи, треба секако полека, постепено да се зголемуваат тежините. Значи, дозволено е да се вежба по три до четири серии од вежба, по 10 до 12 повторувања. Значи, полека, континуитетот е многу важен во вежбањето, дека не може ништо преку ноќ да се промени, нели, во телото, во физичкиот развој едноставно на телото, особено ако се има 10 килограми вишок. Така да, полека, трпение и секако треба претпазливо со додавање постепено тежини, бидејќи тука може да дојде до несакани повреди и последици, нели, истегнување лигаменти или повреда на зглобови, бидејќи ако нагло почнеме со тежини, тоа се нагли мускулни напрегања кои што телото не му се познати тие движења.